На половина од компаниите лани им е барано мито, изнесе денес Зоран Јовановски од ССК, соопштувајќи ги резултатите од спроведената анкета содржана во проектот Граѓаните против корупцијата. Добивме 83 одговори, повеќе од половината, 53% одговориле да. И она што е исто така интересно, со кроз табулација понатамошна анализа се покажа дека карактеристично е дека со такво барање се случиле сите компании без оглед на големината. Значи, од тие што одговориле да, 41% се големи компании, околу 30% се средни компании, 16% се мали компании и околу 13-14% се микрокомпании. Значи, никој не е поштеден од коруптивно барање. Барањата за корупцијата во 50% од случаите доаѓале од функционери на високата власт. 78% од компаниите дошло од централната државна власт, за 22% од локалната државна власт. Во кои случаи компаниите се соочиле со вакво искуство? Најмногу одговори се во постапка на добивање дозвола, одобрение и нешто слично. Понатаму се одговори 12 при инспекцијски надзор, при царинска постапка, при тендерска постапка. Дали компаниите би имале последици ако не прифатат коруптивна сделка? 48% велат да, и тоа најмногу се изразува преку тоа што нивните планирани бизнес активности се пролонгирале. Значи, требало да инвестираат нешто, требале некаква дозвола да добијат, требале нешто да увезат, да извезат, нешто да произведат, сето тоа доцнело затоа што тие тоа не го прифатиле. Каде е Македонија на коруптивната скала? Гледаме дека сме биле некаде околу 60-тото место, потоа сме паднале до 111-то место. Во последните неколку години може би има одредено маргинално подобрување, меѓутоа сме 76-ти во светот и во регионот, што би се рекло народски, не сме за мачала.